Почитувани представници на медиумите, дозволете денеска да дадам изјава по повод кампањата или хајката која што се води против мене, моето семејство и Социјалдемократскиот сојуз. Почитувани, Општина Струмица, согласно Законот за јавни набавки, досега има склучено договори, односно тендери вредни над 100 милиони евра. Во последните 20 месеци, само Општина Струмица, без нејзините јавни предпријатија и установи, исплатила пари на повеќе од 400 фирми во легална законска процедура за извршени работи. Во Законот за јавни набавки не постои критериум семејно сродство или партиска определба, туку најповолна понуда и најниска цена. Од овие 400 фирми, околу 170 или речиси половина се управувани или се во собственост на симпатизери, членови, активисти или функционери на ВМРО-ДПМН. За илустрација ќе споменам само неколку. Фирмата Жикол има добиено и реализирано тендери во вредност од приближно 8 милиони евра. Алмакс преку 100 илјади евра. Дигитал над 1 милион евра. Джови компани над 100 илјади евра. Сим компани преку 200 илјади евра. Европа 92 преку 50 илјади евра. Пронексхем преку 200 илјади евра. И многу други. Тука не се пресметени јавните предпријатија и установи во составот на владата на Никола Груевски, што исто така конкурирале и добивале пари од Општина Струмица. И не само што добивале тендери, туку градежните и другите активности ги изведуваат членови и симпатизери на ВМРО-ДПМН, облечени со маички, што ја величат природбата, за што сведочат овие фотографии овде. Овие фотографии ќе ви бидат доставени по електронски пат до сите медиуми. Ваквото однесување на членовите и симпатизерите на ВМРО-ДПМН и покрај можноста да биде сватено провокативно, ниту некогаш било проблем, ниту некој изреагирал и ги попречил во работењето. Да го прашам господинот Груевски, хипотетички, дали на објект на владата или во некој од општините под ваша власт, доколку се појават работници облечени во символи на СДСМ, би извлекле жива глава. Дополнително, начинот како се добиваат тендери во Општина Струмица најдобро го опиша фирмата Алмакс во собственост на актуелниот пратеник на ВМРО-ДПМН во Републичкото собрание, господинот Васил Пишев. Во дописот до медиумите, фирмата Алмакс појаснува дека навистина добила тендер од јавното комунално предпријатие Комуналец од Струмица, но внимавајте добро, како фирма што понудила најдобри услови на пазарот. Вашиот Васил Пишев, господине Груевски, пластично ви објасни дека тендер во Општина Струмица добива оној што нуди најдобри услови. Во Општина Струмица не се даваат тендери, како што објавуваат вашите партиски полтрончиња на привремена работа во владата. Во Општина Струмица се добиваат тендери, согласно Законот за јавни набавки. Тоа вашите инспекции многу пати досега го имаат проверено. Практиката за давање и доделување тендери на блиски роднини, пријатели и сопартици е ваша одлика, господине премиер. Доколку имавте основано сомнение за непотизам и судир на интереси, вашата власт кривично ќе ме гонеше, а не преку пресконференции, на кои презентирате стари документи што ги објавувате при секој изборен циклус. Последен пат 28 и 29 октомври 2012 година. Истите вакви пресконференции. Власта поднесува пријави за вакви работи за кои обвинувам мене или било кој друг, наместо да држи пресконференции. Господине Груевски, ако верува во вашите лаги, граѓаните на Струмица немаше по трет пат да ме изберат за градоначалник. Покрај сите закани, притисоци и подкуп на десетине илјади гласачи, доколку имаше нешто нечесно во моето работење, граѓаните ќе ме казнеа на избори, а вашата власт, најсурово, ќе се пресметеше со мене. Господине Груевски, годишно трошите по 25 милиони евра народни пари за сатанизирање на опозицијата, вклучително и на моето семејство. Ви повторувам, ниту ќе ме исплашите, ниту ќе ме замолчите. Хајката што ја водите против мене и моето семејство само дополнително
ме мотивира да ве спречам во немилосрдниот грабеж на трошење на пари на граѓаните на Република Македонија. И тоа документирано со факти и аргументи. На темата чест и морал со вас во иднина ќе разговарам единствено ако се охрабрите и прифатите директно телевизиско соочување, без монтажи, кратења и парафразирања. Мојот наспроти вашиот збор. Па нека проценат граѓаните чија одлика се честа и моралот. На Заев или на Груевски. Благодарам.